Има, како секаде во светот, така и во Македонија има корупција. Што мислите вие, кои институции се така покоруптивни? Па, Министерство за правда, Министерство за економија и здравството. Па има, како нема. Кои институции мислите дека се најкорумпирани? Е, па овие што се за најпотребни. Здравство, суд, овие административни, некои што им се важни на луѓето, они директно не ти викаат пари, него не ги извршуваат работите и после два-три пати кога идеш, кога треба да им однесеш, па макар и 100 грама кафе и 200, ќе ти ја свршат работата. Зборувам до тој степен, мислам, стварно е страшно. Во сите институции има. Нема која институција нема корупција. Сте имале вие до сега искуства некој да ви побара мито? Јас не сум, пензионерка сум, не сум имала таква случај, меѓутим, луѓе има кои што су ми кажувале дека им барале за некоја работа да им завршат толку и толку пари. Сите комплет, цела власт. Сте имале искуства некој да ви побара мито? Да. Каква е била ситуацијата, ако може да ја опишете? За да не убрзаат процес во една општина. И? Бара мито. Колку ви побара? Не е битно, значи, за процес да не убрзаат за урбанизација, ни бара мито. Дадовте, ви побара повеќе, имавте проблеми? Ги пријавивме и уште ништо нема од тоа. 100% има корупција во Македонија. Тоа нормално е. Најкорумпирани институции во Македонија се Министерство за земјоделие, Министерство за здравство, Министерство за култура и сите министерства за култура се корумпирани. Во Македонија многу малку има корупција, најповеќе има во Струмица. Јас таму имам идено пет-шест пати и таму општината бара мито за се и сешто. Значи, и пазарот е корумпиран, кај што јас сум имал додир. После институциите за некои дозволи, ова, она, барат исто доста мито. Не дека е Заев градоначалник, туку самите луѓе околу него се корумпирани. Тие многу досаѓаат на народот и ги малтретираат едноставно, стално и бараат нешто во врска со некој документ, части ме, дојди утре, ќе видиме, документот нешто е зашмрљан, се нешто наоѓаат, измислуваат, за да побараат мито и корупција. Вие сте дале некогаш мито? Да, мора. Значи, за тој документ не многу, 1000 денара и една частење плюс во кафана. Корупција? Да. Ете, сите се корумпирани, секој. Нема што да ви кажам.